Најголем дел од барањата, како што ви прочитав, се од прописите. Значи, за туѓа нега, за климатско бањско лекување, одредување на степен на инвалидитет, зголемување на степен на инвалидитет, потврдување на степен инвалидитет, за користење на возила, на нега на трето лице и така. Значи, има по разен основ од овие 22, кои што неколку ги прочитав преска, по разен основ се поднесени писмени барања по кои што решава лекарската комисија и потпишува решение директорот на управата. Нема ни едно лекарско решение доставено по основ на претходно кажано барањата од девети месец, кои се над 50, по разни основи на прописите за добивање на инвалидска заштита, кои што се 22. Сакам да кажам, дали е ова управата позади мене за прашања на борци воени инвалиди, дали истата овде функционира, работи, дали можеби е во Брисел, во НАТО структурите, можеби е во Хаг, во Белгија или не знаеме каде, бидејќи нити знаеме кој е директор, сем што ги има неговите иницијали на страницата на управата, нити знаеме дали воопшто функционира.